Празни ридови и опустошени шумски појаси останаа над Струмичко по долгогодишното дивеење на дивите сечачи. Белите дробови на градот, но и околните села се сериозно загрозени. Граѓаните пред чии очи долги години се случувал криминал велат дека дрвокраците се добро организирани, но нивниот број е значително намален. Не, доаѓаат они, ама пред нив имаат со коли, со мобилни, знаеш како сега модерното како е. И затоа спасуваат се повеќе, ама доаѓаат, ги фаќаат сега, гледам. Ама тука и нема шума веќе, и да одат према од позади планината, према селата горе што се тие напуштените села, таму изгледа крадат. Така. Тука дрва нема. Да. И од шумското претпријатие Беласица велат дека статистиките во однос на дрвократството се задоволителни. Според раководителот Михаилов, високите парични казни и останатите мерки за санкционирање се ефикасни, бидејќи е намален бројот на дрвократци. Дозволата на селска сеча исто така оди во прилог на намаленото дрвократство, а годинава сеча е дозволена за прв пат и во општина Ново Село. Оваа година ќе се издава селска сеча во место викано Трибичино, значи над селото Трибичино, и сите оние села кои што гравитираат тамо, препорачувам веднаш да дојдат да се изведат барања. Значи, станува збор за населените места Ангелци, Градошорци, Едерниково, Трибичино, Седларци, Велјуса, Василево, можеби дел од Добрејци, Пиперево и така натаму. Потоа ќе се издава во место викано Дарлан, тамо сите оние села како Нова Маала, Чанаклија, Добрејци, повторно Пиперево може да набави од тамо. Значи, сите оние кои што гравитираат во тој дел може да дојдат да поднесат барања за тамо. Како и секоја година, и оваа година ќе се издава селска сеча на место викано Чукарот, тоа е местото над Иловица и Штука. И тие луѓе кои што гравитираат тамо, значи селата Штука, Иловица, можеби Дрвош да дојде, Секирник, Сушица, Ново Село, добар дел Буриево и сите оние, значи вклучително Босилово, можат да одат тамо да поднесат барања кај нас и да одат да си ги посечат дрвата. Овој пат, за прв пат, ќе се издава селска сеча и во општината Ново Село, тоа е над селото Сушица. Прекршителите против кои се покренати кривични пријави се соочуваат со парични казни од 500 до неколку илјади евра, а доколку се затекнат додека сечат или пренесуваат нелегални исечени дрва, им се одзема и алатот, односно возилото со кој се сечат и транспортираат.